Почитувани, ребалансот на буџетот е со цел изборен подкуп, а не за помош на граѓаните и фирмите. Владата во ек на корона кризата, кога луѓето се заразуваат, ќе потроши енормни над 41 милион евра на ставката стока и услуги повеќе од лани. Во оваа ставка со над 70% учествуваат договорните услуги. Дали тоа значи дека и понатаму ќе гледаме предизборни вработувања на партиски активисти, додека луѓето се борат за својата екзистенција, а лекари и медицински персонал се заразува затоа што немаат заштитна опрема. Сето ова се случува додека приходите се за 20% помали во април годинава споредено со април минатата година. Тоа значи дека власта собрала 1/5 помалку отколку што планирала. Ваквите црни статистики, за жал, ќе не следат и во мај. И додека економијата паѓа, приходите се намалуваат, власта троши непродуктивно. И сето тоа го покрива со задолжување. Само во првите 4 месеци од годината, буџетскиот дефицит изнесува 200 милиони евра. Тоа се долгови кои ќе треба да се покријат со кредити. Ваквиот начин на работење, но и лошото справување со кризата не доведе до ситуација на буџетска дупка од 1,3 милиарди евра. Пари кои ќе треба да ги позајмиме како држава само да ги закрпиме штетите од негативната економска политика. Лошите мерки не се од помош ниту на стопанството, ниту пак на граѓаните, туку за пар стопанственици и фирми блиски до СДСМ, кои добија налог од Нина Ангеловска дека може и да бркаат од работа и пак да добијат помош. Доказ дека мерките се лоши и неефективни и состојбата во угостителскиот сектор, каде од 33.000 работници половина се времено без работа. Никаквите мерки не даваат резултат, затоа што власта не реагираше на време кога алармиравме, туку чекаше состојбата се влоши и затоа на Македонија во овој момент е потребна стратегија за излез од кризата, а тоа за жал со СДСМ не е можно. ВМРО-ДПМН е различно од СДСМ. Тие сакаат да мислите дека сме исти, но ние се разликуваме. ВМРО-ДПМН има план, стратегија и знае како да обнови Република Македонија. Потребна е стратегија која ќе има пакет на мерки, ниски даноци, царинска гилотина, инфраструктурен бум и воспоставување на функционален правен систем. ВМРО-ДПМН е различно од СДСМ, со СДСМ и ЗАЕВ, со кој добивме хибриден режим, неспособност, криминал и сиромаштија. А со ВМРО-ДПМН ќе одиме напред. Ви благодарам на вниманието.